Синоќа на полнок истече последниот рок за распишување на локални избори. Ниту една од партиите не поднесе барање за свикување на конститутивна седница. За да се одржат изборите во првата половина на мај, парламентот треба да ја продолжи конститутивната седница и да се избере председател на собранието кој треба да ги распише изборите. Канал Плюс денес ги анкетираше граѓаните. Еве го нивниот став. Помали трошкови ќе се сносат и подобро за државата. Во неуред, бога ке хаос. Анархија владе во државата. Не се знае кој што работи. Не би треба така да вака не се во држава. Без разлика дали не иде. Гете ли, со кои ингеренци ќе ќе продужат локалци? Кој има право? Кој има право? На нашите, ние не сме дали право до таа дата да имат повеќе. Да. Зошто? Зошто немат разбирање и народот очекува. Сметате ли дека после изборите ќе биде подобро? Па мислам дека ќе биде подобро. Па треба, па вака што ќе правиле? Цело време, шо? Ке чекаме ли цела година вака? Ништо нема да биде на кас, ако нема избори. И од ВМРО ДПМН бараат нови, брзи, предвремени парламентарни избори кои ќе се одржат заедно со локалните. Тие денес ги повикаа СДСМ, доколку се сигурни дека платформата од Тирана е добра, да се согласат да се распишат парламентарни избори на кои пред граѓаните ќе ја понудат токму оваа платформа. Предвремените парламентарни избори кои би се одржале заедно со локалните се најдоброто решение за излез од актуелната состојба. Државата нема да има преголеми дополнителни трошоци, а граѓаните ќе добијат можност да се изјаснат околу тиранската платформа која беше ставена на маса после декемвриските избори. Сеалбанската платформа беше подпишана на Божик 7 јануари во Тирана од страна на лидерите на албанските партии во Македонија. Веднаш потоа стана услов за формирање на едната тиранска влада и беше прифатена од страна на СДСМ и Зоран Заев. Од СДСМ пак бараат најправим председателот Иванов да им го додели мандатот за да може да се нормализира работата на институциите. Од ДУИ стојат на ставот дека изборите треба да се одржат. Известно останува само дека изборниот законник ќе мора да се смени, за тие да се одложат или пак да се скратат роковите. Опција што неофицијално е можна.